Здраво на сите, мојот име е Георги, имам 21 година, студирам политички студии на правни од факултет и снимам први. Водител и продуцент сум на подкастот Истина на збори и бейсбол тренер сум во Македонија. И сега ја во ова видео ќе ви покажам што јас правам на социјалните медиуми, како ја го трошам моето време на интернет. Сега ќе се префрлиме на скрин рекординг од мојот лаптоп, каде што во детали ќе ви објаснам како, што и зошто ги правам работите кои ги правам на моите електронски уреди. Како што можете да видите, Google Chrome е браузерот кој што најчесто јас користам, бидејќи поминувам најголем дел од времето на мојот лаптоп, доколку на телефон трошам од 2 до 3 часа дневно, од кој што, која што време најчесто ми поминува во допишување или скролање на Instagram, Facebook и Twitter. На лаптоп поминувам 2 пати, а некогаш и 3 пати повеќе во денот. И си ја улеснувам работата преку Bookmarks. Може да се забележи дека максимално ги користам алатките на Google кои ми ги дава. Google Calendar, Google Drive, Email, Google Sheets. Две работи ме интересираат најмногу, освен правењето подкасти, тоа е американска политика и спорт. Па така, начинот кој ќе доаѓам до информации за овие две работи се YouTube, Twitter и секако подкасти. Начинот кој што ја од YouTube доаѓам информации се, доколку сакам да видам што се случувало минатата ноќ, одам на Majority Report или David Pakman, Кайл Кулински исто еден од тие. На тој начин не трошам време многу во барање на информациите, туку веќе имам најдено луѓе на кои што им верувам и само го консумирам тој нивен контент. Исто така, бейсбол е една од работите кои што многу често трошам време на YouTube. Twitter исто така, каде што на Twitter следам репортери, политичари, спортисти и буквално имам листа со над 200-300 луѓе, 700 луѓе кои што нон-стоп поставуваат работи за бейсбол. Ова некако е најголемиот дел како го поминува времето, секако кажав, подкасти, најчесто која ќе седам на компјутер, отворам прво Spotify, пуштам подкаст у позадина и работам. Тоа некако ми функционира за мене. Не знам за вас, ама мене подкасти многу ми помагаат, поготово која се од луѓе кои што сте доста квалитетни, еве, може да видите. Користам Premiere Pro, користам Photoshop, користам други апликации кои ми помагаат во работењето и во правењето на епизодите на подкастот. Ако нешто сакам да ви пренесам преку ова видео е тоа да гледате од каде ги добивате информациите кои ги читате на интернет, но убаво е да се има луѓе каде што на кои што ќе им верувате и луѓе од каде што ќе ги добивате информациите во поголем дел. Секако, ова не значи дека се треба да им верувате на тие што се одлучите да ги следите, но убаво е да се има извори на вестите за кои што ве интересира. Верувајте, за се има YouTube канал и за се има добар политички или спортски или моден или whatever коментар. Така што останете со здрави и како што го завршам ја мојот подкаст, не идете во поделници.